Почитувани граѓани, почитувани медиуми. За само три години Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја оствари стратешките цели на државата. Преку одговорни државнички политики успеавме да ја извадиме државата од изолација во која ја држеше ВМРО-ДПМН и да ја вратиме на правиот пат, на патот кон евроинтеграциите. Денес сме 30-та земја членка на НАТО, еднакви во најсилниот и најважен воено-безбедносен сојуз. Нашите граници се трајно обезбедени, а нашата национална безбедност и сигурност никогаш не биле на повисоко ниво. Денес сме пред почеток на преговори со Европска Унија и отварање на првите поглавја. Ги остваривме највисоките цели и целосно го заштитивме идентитетот, ги зачувавме државните и националните интереси. Македонскиот јазик, македонскиот идентитет, македонската посебност денес се признаени од сите. Од Европска Унија, од НАТО, од целиот свет. Последен, силен доказ за тоа е преговарачката рамка, каде што јасно е наведено дека јазикот на кој што треба да се преведе европското законодавство е македонскиот јазик. Македонскиот јазик е јазикот наведен во нашата лична карта по Обединетите нации. Македонскиот јазик е јазикот на кој ја водиме меѓународната комуникација. Разобличени се лагите на ВМРО-ДПМН и Христијан Мицковски за наводно губење на идентитетот и оспорување на нашиот македонски јазик. Покажавме дека можеме да ги зачуваме идентитетот и посебноста и да ги отвориме вратите кон ЕУ и НАТО. На 15 јули граѓаните ќе одберат да продолжиме на правиот пат. На патот кон ЕУ и НАТО и нема да дозволат враќање на изолацијата и обнова на режимот. Ви благодарам.